Што е она што многу ме израдува овој период? Тоа е пилот проектот за сеопфатно сексуално образование кој што ќе се најде на нашите клупи наредната година. Мислам дека ова е многу важен факт, дечки, и треба да зборуваме за ова. Сеопфатно сексуално образование е нешто што навистина ни треба, посебно на нас младите и на помалите од мене. Бидејќи мислам дека ние ќе дознаеме повеќе за нашето тело и за она што не опкружува. Повеќе ќе го запознаеме другиот. Тоа е битно не само од сексуален аспект, туку од културолошки, емотивен и социјален аспект, за да се изгради една млада личност. Затоа, мислам дека овој пилот проект е можеби мал чекор за човекот, ама навистина преголем за нашето општество. Многу сум благодарна на луѓето кои што се изборија за вакво нешто, за сеопфатно сексуално образование, да почне и да има еден свој пат и да стаса до целосна имплементација во образованието. А мислам дека ќе се намалат предрасудите, ќе се намали насилството, ќе почнеме да се разбираме повеќе едни со други, младите ќе се запознаат себе си и ќе го запознаат другиот, и со тоа ќе нема никаква дискриминација, и затоа мислам дека ова е една од побитните работи кои што ни се случија овој период. Наша цел, посебно на нас младите, ни е да живееме во општество полно со љубов и со разбирање, а не со омраза. Затоа, дечки, наше време е да се сакаме, да се разбираме и да се почитуваме. Само така може да го смениме општеството, нели?